Основното училиште Свети Кирила и Методи од Кочани следејќи ги потребите на учениците, како и потребите на воспитно-образовниот кадар, а со цел обезбедување квалитетна и непречена настава, во изминатиот период реализираше повеќе проекти, дел од нив како проекти на самото училиште, дел по иницијатива на учениците и советот на родители. Последни реализирани се двата проекти кои беа презентирани пред јавноста, а тоа се проектот за обновување на училишните клупи и проектот за униформирање на ученици. Во нашето училиште веќе еден подолг временски период училишните клупи не се обновувани, тие беа доста застарени, доста уништени, поради што почувствувавме потреба дека е веќе крајно време да направиме нивна замена со нови клупи и токму поради таа причина во текот на изминатиот период реализиравме тендер за набавка на 435 парчиња плотни од иверка, со кој што успеавме да го обновиме најголемиот дел од училишните клупи во нашето централно училиште. Вториот проект кој што би сакале да го презентираме на пошироката јавност денес е проект кој што ние како училиште го реализиравме во соработка со родителите на нашите ученици, поточно со советот на родители. Станува збор за проект за униформирање на учениците од основното училиште Свети Кирил и Методи од Кочани и овој проект се реализираше во текот на изминатите два месеца, за да веќе на почетокот на месец март и конечно профункционира во нашето училиште. Имено, денес нашите ученици веќе се опремени со лечиња кои што го имаат амблемот на нашето училиште и на тој начин нашите ученици веќе ќе бидат препознатливи во пошироката јавност како ученици кои што припаѓаат или се дел од основното училиште Свети Кирил и Методи од Кочани. Покрај овие проекти, училиштето континуирано презема и останати мерки за подобрување на квалитетот на наставата и условите за престој на учениците, зголемување на бројот на компјутери за настава по информатика, опремување на електронска училница, набавка на нагледни средства и реквизити и слично. Во изминатиот период училиштето, освен што ги реализираше овие проекти, успеваше и тековно да ги покрива и сите ново доспејани фактури по најразлични основи. Се успеа исто така да се врати и голем дел од долговите кои ги имаше училиштето кон компанијата Автоатом и кон КЕПА Водовод. За сето ова да се постигне голем удел, додаде Кралев, има и новиот начин на распределба на средствата од блок дотациите, направен од страна на локалната самуправа на Општина Кочани.